Скрининг, на време на посета на уролог и да не се молчи за проблемите. Ова се препораките од лекарите кои ги упатуваат по повод месецот посветен на машкото здравје. Голем број граѓани денеска ја искористија можноста за бесплатен скрининг за рано откривање на рак на простатата и други уролошки прегледи. Акцијата ја организираше Геријатриската болница 13 ноември. Според уролозите, раната дијагностика е предуслов за успешно лекување. Апелираат мажите над 45 години задолжително еднаш годишно да прават уролошки прегледи. За жал има и такви случаи, доаѓаат многу задоцнето, ама за тоа веќе има други патеки, гајдлајнсот е друг кај тие пациенти, така да се покомплицирани за водење и кај некои дури и оперативниот третман не доаѓа во предвид. А зошто мажите се лоши пациенти? Зошто не одат на преглед? Па не се лоши, можеби немаме доволно медицинска култура во нашава држава, ама работиме на тоа. Со оваа акција, болницата 13 ноември испраќа силна порака дека превенцијата спасува животи и ги повикува мажите да ги победат табуата, да се грижат за своето здравје и да направат редовни прегледи. Да можат пациентите да добијат еден сеопфатен преглед, и интернистички, и ехо, и уролог ќе има да ги види, за да се договорат евентуално за следни чекори, ако има потреба, или пак за година дена да дојдат повторно на еден скрининг, на еден превентивен преглед, за да ја подигнеме свеста на јавноста кај мажите, пред се, кои што не сакаат да доаѓаат на прегледи воопшто, уште помалку кај уролог, меѓутоа тоа е единствен начин каде што ќе може да се прегледаат и да се спречи навреме катастрофална последица по нивното здравје. Во знак на поддршка на иницијативата за зголемување на свесноста за значењето на навремената грижа за машкото здравје, беше и градоначалникот на Карпош Сотир Лукровски. Превентивата е многу битна, беше дел и од она за која јас зборував во кампањата, ќе биде дел и од нашата програма, од програмата за наредната 2026 година на општина Карпош, да овозможиме како преку јавните здравствени установи, така и преку приватните капацитети, поголем број на превентивни прегледи за секоја возраст и за сите врсти на пациенти. Ракот на простатата на врвот од карциномските машки заболувања. Статистиките покажуваат дека по околу 500 нови пациенти годишно се дијагностицираат со оваа болест.